излезено од срцето. Татко, Татко Небесен, во Исуса сум возљубена. Ти го давам срцево да влезеш во него. Не припаѓам на ниту еден друг дух, мил Исусе, освен Духот Твој. Научи ме да молчам, Татко мој, и да влегувам во мојата скришна соба за молитва. Ме научи, Татко. Скришната соба е моето срце. Ми прати водачи, Татко, кои ме поведоа да застанам пред Тебе, да се покајам за секој мој направен грев со збор, мисла и дело. Те молам, Господе, прости ми. Стојам пред Тебе и молам, викам, Те барам, потребен си ми, Исусе. Да растам во радост, во вера, да се усовршувам во љубовта. Срцето мое беше камено, скршено, повредено. И одеднаш, како некој да ме праша: „По кој пат избираш да одиш, жено? Во твојот земниот или по тесниот пат Исусов?“ Мил Исусе Христе, се вратив кај Тебе, за да чекорам и одам заедно со Тебе. Зашто пишано е во Словото, мил Исусе, без Тебе не можеме ништо. Дури и влакната од косата ни се избројани. Ти знаеш се, Ти го знаеш секое срце, и моето, и неговото, и сечие. Се вели во Словото: „Почитувај го својот ближен, како што се почитуваш и ти самиот.“ Исусе, те сакам. Ти не научи од Словото, Татко: „Кој ќе тропне на вратата, ќе му биде отворено, кој ќе побара, ќе му биде дадено, кој ќе се моли, ќе му биде услишено.“ Ти ги услишуваш нашите молитви, мил Исусе Христе. Благодарна сум. Те сакам и те љубам, Татко мој. Те сакам од небото до земјата. Амин.